Декан ќе каква хуманитарна акција спроведува филолошкиот факултет, со која цел? Денес се собравме овде, студентите и вработените на филолошки факултет заедно под иницијативата Раката подарува, подарокот стоплува. Во овие тешки моменти во кои што се наоѓаме сите ние, еве неколку години уназад го организираме овој настан, но сега го проширивме со тоа што ги повикавме и нашите студенти да бидат дел од оваа иницијатива. Тие со задоволство го прифатија нашиот повик и еве заедно денес ќе се обидеме да направиме пакетчиња за најмладите, за дечињата од детското одделение на клиничката болница во Штип. Се надеваме дека еден мал придонес би можеле да придонесеме и да ги осветлиме нивните лица со насмевки. Учествуваме во оваа акција да ги израдуваме најмалите, односно оние на кои што и понатаму и во иднина представуваат наша основна двигателна сила. Тие се оние кои заслужуваат вакво нешто, заслужуваат многу повеќе, но ете скромно, како што доликува и на нас како студенти и на факултет, да ги израдуваме. Подготвуваме пакетчиња, значи храна, облека, подготвуваме сликовници, се оно што представува за нас малку, а за нив многу, посебно во овие мигови, кога, како што знаеме, нели короната си го направи своето. Малите мигови кои ги, малите пакетчиња кои ги правиме во овој момент, придонесуваат, ќе придонесат, се надевам, за нивна насмевка на нивните лица.